Добар ден на сите. Прво да ви се заблагодарам што сте денес тука со нас на планината Водно. Утрово го искористивме заедно со голем број граѓани да го поминеме активно тука на Водно и ја искористивме таа можност да поразговараме со граѓаните. Разговаравме за најмногу за она што граѓаните ги прави незадоволни и имајќи чест да бидам дел од владата, односно да ја предводам во 2 години од 7-те колку што СДСМ и коалицијата има одговорност да ја предводат владата, сметам дека никој подобро од мене не знае од што се незадоволни граѓаните, односно јас можам апсолутно да преземам одговорност за се она што ги прави незадоволни. Пред се тука мислам на високите цени, на недоволното владење на правото и на потребата за подобра борба против корупцијата. Од друга страна, ние работевме во услови на вистина на голема економска и енергетска криза, која што особено се засили по војната во Украина. Во тој период успеавме да ги зголемиме и платите и пензиите. Ако ги споредиме само пензиите во однос на 2016 година, тие се зголемени за 50%. Минималната плата е зголемена за 3 пати во однос на 2016. Просечната плата е зголемена двојно во однос на 2016. Поддржавме огромен број на компании, граѓани, земјоделци, невработени лица, самохрани родители со 9 пакети на антикризни мерки. На тој начин успеавме да спасиме 80.000 работни места во време на пандемијата, секако и во време на енергетската криза. Успеавме да обезбедиме, би рекол, услови граѓаните да на најдобар можен начин ја пребродат кризата. Меѓутоа сепак повторувам уште еднаш дека ги научивме грешките. Знаеме кои се, човек кој што ќе признае грешките кои се направени може и да се поправи. И затоа имаме програма во која што се предвидуваат уште повисоки плати, уште повисоки пензии за граѓаните и секако она што е главен избор на овие претседателски и парламентарни избори, тоа е јасната визија на СДСМ и коалицијата и на претседателот Стево Пендаровски за европска интеграција на државата. Ние нудиме многу јасен план и визија за тоа како и до кога, односно до 2030 година, Северна Македонија да стане земја членка на Европската унија. Наспроти нашите политички конкуренти ВМРО ДПМН и нивниот претседателски кандидат Гордана Силјановска, кои што немаат ниту план, ниту визија, ниту одлучност, ниту волја да тоа го направат. Колку е значено што донесовме тешки одлуки во однос на влегувањето во НАТО се гледа токму денес, во време кога на сите страни во светот беснеат воени конфликти. Не е само војната во Украина, туку и конфликтот во појасот Газа. Вие гледате дека во текот на вчерашниот и денешниот ден има вооружен напад на Иран врз Израел. Тоа е, да кажеме, географски далеку од нас, меѓутоа сепак земја која што е дел од најголемиот одбранбен безбедносен сојуз во светот НАТО, не сме да се грижи за својата и не треба да се грижи за својата безбедност и сигурност на граѓаните. Тоа е овозможено од Социјалдемократскиот сојуз на Македонија, од коалиционите партнери во коалицијата за европска иднина и секако од одлуките кои што ги донесовме. И така ќе продолжиме. Ние сме гаранти за таа сигурност, за таа безбедност и за јасна визија на државата. Од друга страна, ги гледаме ветувањата кои што ги дава опозицијата. Тие ветувања не се ништо различни од она што го даваа на локалните избори, дури и кампањата им е иста. Исто како што ја шета градоначалничката на Скопје Данела Арсовска, велејќи дека таа ќе биде решението за Скопје, дека Скопје ќе стане најчиста метропола со електрични автобуси, со средени улици и тротоари. Денеска гледаме дека Скопје е најзагадениот и најпрљавиот град не само во регионот, туку и пошироко. Имаме нефункционална администрација, јавни предпријатија градски кои што се дават во долгови и практично град во кој што ништо не се случува, освен застој на сите проекти и освен прљави улици и неишчистени контейнери. Од друга страна, тоа се очекувањата кои може да ги очекуваме и од претседателскиот кандидат на ВМРО ДПМН, со оглед на тоа дека и ветувањата кои што ги даваат практично немаат никаков план, немаат никакви мерки со кои што би ги спровеле, туку само се празни ветувања, исти како она што се случуваше во Скопје. На крајот на оваа изјава, со оглед на тоа и дека се наоѓаме во еден од најубавите делови на Скопје, на Водно, и со оглед на тоа дека дел од нашата коалиција и партијата Дом, која што е дел од партијата на Зелените во Европскиот парламент, сакам од тука да и го честитам роденденот на пратеничката Маја Морачанин и на идната пратеничка Маја Морачанин
и да ја посакам уште многу здравје, многу среќа и секако многу борба за градење на почиста, позелена и по просперитетна Македонија. Ви благодарам и доколку имате прашања, тука сум да ви одговорам.